Kako sam se samo bojala, dok sam se skidala i lijegala na onaj hladni metal, dok su mi stavljali iglu za kontrast u ruku. Samo sam se molila i zahvaljivala na zdravlju. Poznatata hrvatska akterka Mija Begović со нејзината монодрама «Се што премолчив» пред штипската публика. Извонреден актерски талент низ монодрама што ги допира и жените и мажите. Тоа е мој авторски рад. Ова е мој авторски труд. Се надевам дека со оваа монодрама успевам да допрам до многу проблеми што не само жените, туку и мажите ги засегаат. Хрватската дива Мија Беговиќ задоволна од штипската публика, но колку што е подалеку, како што вели таа, одговорноста е поголема кога не се игра пред домашна публика. Изазов е увек неверојатен. Предизвикот е секогаш неверојатен. Колку сум подалеку од дома, чувствувам поголема одговорност. Вие ме повикавте овде и сите луѓе дојдоа и се радувам за тоа бескрајно. Беговиќ најави дека сака повторно да гостува пред македонска публика, а настанот со нејзината монодрама е во организација на Заедницата на Хрвати Либертас од Штип, Хрватската амбасада и Универзитетот Гоце Делчев. Да успех никад не е конечен, а промашај никад не е фатален. Рачуна се само храброст.